Меланија, ти си волонтер во Црвениот крст, неколку години работиш таму. Што вие како Црвен крст, што ти конкретно како волонтер правеше од сите овие денови, навршува една година од големата ужасна трагедија од Пулс? Да, јас како волонтер при општинска организација Црвен крст Кочани неуморно волонтиравме во тие неколку денови, поточно на 16 март во болницата, каде што неуморно бевме и психолошка поддршка на оние што ги загубија своите најблиски и односно бевме дел од логистичката поддршка, им дававме вода, помагавме неуморно и останатите денови освен тоа што се грижевме и ние да останеме во најдобра состојба и се грижевме исто така и за другите, односно бевме дел и од тоа, односно за спремањето на облеката за починатите и најбитното од се можам да кажам е дека волонтерството не е толку лесна работа како што изгледа од страна и можам да кажам дека тие денови ни беа едни од најтешките денови каде што работевме на терен. Кој ќе погледнеш од денеска погледнато пред речи се една година, се тоа што го наброи, од каде ти дошла енергијата да го тоа направиш? Искрено да ви кажам, јас тогаш не бев толку свесна дека имам толку енергија и дека можам да работам на терен. Од моја денешна перспектива, мислам дека не би се осмелила да пристапам така, но тогаш не бев толку свесна и сакав само да помогнам на тие што им е најпотребно и тоа можев, најпрвин што можев да размислам беше во Црвениот крст. Како млад човек, како е да се живее овие денови во Кочани? Се наближува датумот, поточно 16 март, една година од трагедијата во Кочанската дискотека Пулс и да ви кажам наискрено како млад човек, млад активист, најтешко да се живее со болката што никогаш не исчезнува и можам да ви кажам дека личната перспектива, односно перспективата за живење во оваа држава ми се потполно смени, односно не сакам повеќе да останам овде, сакам својот живот да го променам во друга држава, а пред тоа сакав да си останам како жител на оваа држава, но веќе тоа се смени после сите тие настани и сите тие работи што ни се случија во последната една година.